Нов правилник за храна во градинките, грицките да се заменат со овошје и зеленчук, инсистираат од Министерството за образование. На овој начин би требало да се наметнат нови стандарди за тоа што треба, а што не треба да јадат децата. За оние директори кои нема да се придржуваат до пропишаното, следуваат санкции. Храната во училиштата и менијата кои што ќе бидат понудени на учениците ќе мора да бидат во согласност со правилникот, а директорите на училиштата при спроведување на јавните набавки ќе мора да изберат квалитетна храна, односно мени кое што ќе биде во согласност со правилникот за исхрана. Во Македонија 30 проценти од децата се со прекумерна тежина, но исто толкав процент се сиромашни и немаат соодветна исхрана. Токму овде треба да се вклучи државата и да интервенира барем онаа храна што децата ја добиваат во институциите да биде квалитетна. Знаеме дека Македонија како држава е навистина сиромашна и голем дел од семејствата не може да понудат избалансирана храна за своите деца. Но токму затоа системот, општеството преку градинките и училиштата треба да го задоволи барем минимумот на нутритивна вредност која што треба детето да ја внесе секој ден. Новиот правилник за храна во градинките и училиштата е правен во консултации со нутриционистите. Нивна препорака е намален внес на масти, сол и шеќери. Истиот е предмет на јавна дебата, пошто ќе следуваат законски измени, а потоа и имплементација на новините.